Време е за Цртан филм. Прашуваме како е или како треба да биде. Пет пати на ден. Цртан филм. Со студентите на Високата школа за новинарство и односи со јавноста. На Клуб FM. 103.4. Како во социјалните мрежи влијаат врз врските, љубовта, бракот, односите и така натака? Тоа за мене е реквизитите не смешна работа. Мислам дека буквално никако тоа не, значи не влија на логите и мислам и на нивните односи. Премногу е трошење на време, на небитни работи, односно повторно секој заинтересиран за своите активности, а не за другите. Па мислам дека дефинитивно ги убрзува формате и кој што како прави, со кого прави и така далее. Секогаш има негативни моменти кај што може да створи проблеми, нели чмајаме пред компјутера, не се гледаме лично. А лошо е што има некои што се запарат во тој поглед, кој што не искачат од дома и носови се на Фейсбук. Цртан филм на Клуб FM.